Почитувани медиуми, стојам денес пред вас со една единствена, но силна порака. Време е Кочани да се разбуди. Доста беа празни ветувања, доста беа милионски суми, доста беше застој и разочарување. Време е да веруваме во сопствените сили, во нашиот народ, во нашите луѓе. Кочани има големо срце. Има вредни луѓе, има млади што сонуваат и сакаат да останат овде. Има земјоделци што работат и што се борат. Има семејства што го заслужуваат најдоброто. Токму тие луѓе се мојата најголема мотивација. Почитувани, јас не влегувам во трка за политика, туку за промена. За чисти улици, за уреден град, за нови работни места, за можности за сите. За да го изградиме Кочани во кое сакаме да живееме и да останеме. Почитувани, јас како кандидат и овој тим позади мене ја има целосната поддршка од Владата на Република Македонија. Има тим со чесни луѓе, вредни и стручни. Ќе покажеме дека можеме поинаку. Со работа, со одговорност и со љубов кон градот. Верувам во вас. Верувам во Кочани. Верувам дека повторно ќе станеме пример. Ќе го изградиме градот во достоинство и заедништво. Заедно можеме да го направиме тоа. Да го подигнеме гласот за промената, да го подигнеме Кочани. Кочани заслужува повеќе. Кочани заслужува нов почеток. Ви благодарам.